37 лица денеска во водите на реката Бабунеја примија првата света тајна и пристапија кон православната вера. Светиот чин на крштевање во Велес се одржува по 10-ти пат. Групната крштевка ја извршија тројца свештеници во организација на Повардарската епархија. Свештениците задоволни од интересот на граѓаните, велат од година во година се поголем е бројот на граѓани која примаат првата света тајна. Чинот на крштевањето е основната врата, влезната врата на секој оној кој што сака да го прифати христијанството и се разбира тоа треба да го направи со слободна воја, да исповеда дека сака да биде христијанин и се разбира и ќе опочита нашиот Господ Исус Христос. Крштевањето е чин преку кој што се започнува еден христијански живот, односно преку крштевањето, потоа доаѓа чинот на миропомазанието и потоа може да се случува сите други свети тајни кои што Светата Православна Црква ги нуди на православните христијани. Возраста ни малку важна, ниту пак далечината да се биде дел од овој чин и да се пристапи кон православната вера. Граѓаните велат од разни причини останале накрстени, но прекрасно е чувството да се прими првата света тајна. Чувството после крштевањето е прекрасно. Се решив за тоа што веќе долги години не бев крстен и да го примиме големиот христијански чин. До сега кумовите не ни беа дојдени во Италија, се тамо на престој и се од година за година и така испадна. И сега еве се решивме на групно крштевање, исто и јас сум групно крстена на матка пред многу години. И сега се одлучивме на тој чин, поради такви околности, да си ги крстиме нашите деца Николина и Лем. Минатата година групното крштевање ми се допадна и сакав да бидам крстен. Никогаш не е доцна, нели? Нема години кога треба. И така, сега се чувствувам многу болно. Во изминативе 10 години, во групните крштевки крстени се околу 400 лица. Крштевањето е чин кој не се наследува. Свештениците велат, тоа е духовен препорот.